Почитувани битолчани, почитувани граѓани на општина Битола, се наоѓам пред Офицерски дом, поточно во дворот на Офицерски дом. Сакам да ви покажам колку е убав дворот на Офицерски дом. Но исто така да ви покажам една руина која што тука е со години. Те молам, камерману, покажи. Погледнете каква убавина. Тука планираме да се изгради Луна парк за младите и за нивните семејства, да доаѓаат да се забавуваат од општината, од околните градови, од Македонија и од други држави. И со тоа може да вработиме доста луѓе и економски општината да има бенефиции. Но овде што гледате пред мене, тоа е една руина која што со години никој ништо не презема. Градоначалникот 4 години на власт со советот на чело со претседателката Габриела ништо немаат преземено. Влегуваат, гледам луѓе натре и не дај Боже може да падне на нив во секој момент ова здание, поточно ова градосие. Затоа ве повикувам Затоа ве повикувам да гласате за демократи, заокружете 29. Само така ќе можеме ние да креираме нешто добро и корисно за Битола, а не да имаме на власт неспособни луѓе кои што не уништуваат Битола. Почитувани битолчани, почитувани граѓани на општина Битола, да гласате за мене како ваш иден кандидат за градоначалник, тоа е да гласате за самите себе, за вашите семејства, вашите сакани, вашите деца, внуци. Да гласате за иднината ваша, да имате подобра иднина, да гласате за подобра Битола. Јорго Огненовски за Битола. До тебе е.